Здраво на сите! Ова се мои рецепти и денес ќе готвиме заедно со Невена, готвач член на нашата веб страница. Невена ќе подготви еден од нејзините најпопуларни рецепти, набрани кори со урда. Најпрво, да ги погледнеме состојките. За подготовка на овој рецепт користиме делимано плитка тава. Ставете ги во сад брашното, солта и маслото, па со постепено додавање на водата замесете тесто. Месете додека да добиете мазно и еластично тесто. Потоа подолете го на 7 топчиња, па наредете ги во тава подмачкана со масло. Премачкајте ги топчињата со масло и оставете ги да одстојат 15 до 20 минути. Урдата промешајте со јајцето. Од секое топче расукајте многу тенка кора, така што ќе ја тенчите кората од средината кон надвор. Попрскајте ја со масло и со мешавина од урда и јајце. Со прстите направете набори, туткајте ја средината на кората кон центарот, за да добиете форма која наликува на цвет. Секој дел преклопувајте го едно над друго и врз секој попрскајте малку масло. Со помош на широка лажица редете ги превртени во тавата, намачкана со малку масло. Попрскајте ги со масло и печете ги во загрејана рерна на 200 степени околу 25 минути или додека да добијат златна боја. Кога ќе ги извадите од рерна, попрскајте ги со вода, покрите ги со фолија и крпа малку да омекнат. Послужете ги додека се топли со павлака, јогурт или кисело млеко. Веруваме дека сите на масата ќе бидат воодушевени. И не заборавај, на сите ни е потребна идеја во кујната. Затоа, доколку ти се допаѓа овој рецепт, биди вистински пријател и сподели.